Ти от понеделник ви зборував нещо за хобія и за главното хобі. Сега ти ви кажем нещо около ова хобі, кое ми е, што си чувам шарпланинци цел живот. Првиот шарпланинец мене, аз бе в гимназија, трети клас, така нещо, четврти. Ми го даде Ферид Мухич. Според мене најголемиот, најдобриот познавач на расата шарпланинци во свет. Мој добар познаник, би рекол пријател, познавач на пури, на тутун за луле, за лулиња, меѓутоа, реално нас противставени идеолошки и политички страни сме и сметам дека беше дел од едно од најголемите трагедии на македонскиот парламент и гласањето со две раце и тоа баш под негова палка. Тој дел па исто така не можам го заборавам. И повеќе пати сум чувал шарпланинци и сега чувам на крајот на криштата. Тој дел е веќе јасен. Меѓутоа ни за годините наназад, колку време имам многу шарпланинци, едно време имав 60-70, сега е тоа намалено на 20-тина. Не, она што вика desperate times, desperate measures, мора да го намалиш, нема храна доволно. Имам дадено шарпланинци на многу места. Сеќам на една фамилија, автомеханичари, од Криволок. Убав, голем израз на тој. Имам дадено на еден мој пријател, тука Горан, шарпланинец, има одличен мајстор за плиње тука во овој, отприлика во Правец, ја кај што живеам. Пред да доеш до Петровец. Таа населба се вика Дрма. Исто така израсна многу голем. Мој пријател Аце Кузе од Прилеп му дадов летоска женка Кони. Израсна магарица, огромна се, още една весела, убава кучка, така светла боја медова. Човекот секој ден и се радуе по три пати на ден. Нема погонама за радост. И ќе ми се јават луѓе, знаеш, имам од твоје куче чувам, од твоја крв, тука не сум баш сигурен, ја мислам дека има многу луѓе што лажат, дека ова моја куче ми е од Миленко, па од него е крвта, па да знаеш ова. Мислам дека ги лажат за да им ги продадат. Ама па и тоа па на крајот на крајот не може се утврди, јас на моите кучиња немам ни педигре, ни ова, ништо едно. Тоа него си ги чувам за своје задоволство, не за задоволство на сајам да ги носам како мечка на вашар. Едно од највпечатливите примероци е куче кое го дадов на собственикот на Визијана, Фрателис, тој етно ресторан со Золошка градина, Синиша. И куче, еве ти куче. Бидејќи е тоа ресторан, бидејќи има многу работа, бидејќи има многу гости, останува многу храна, која како помија, најубавото јадење за кучето, му се дава. Значи, измешано се е внатре. И компири, и салати, и меса, и ребра, и коски, и сосови, све убави на живо. И тоа куче имаше некакво име. Странско. Ја не го знам кој е. Да кажеме Бруно. Сигурно да се викало Бруно, ама имаше едно такво име. Ама почне да расте многу големо. И они преку ден, бидејќи имаат гости, за да не се има луѓе што се плашат, дечиња што се плашат и околу, не би нападнало, особено не дете, го чуваат у кафе с голем фин. А на вечер, кога се затвара дуќено, до сабајле го пуштаат да чува. И значи тоа куче на 8 саат у денот се истрчува и другите
14 sata je zatvoreno i tako. Ali mu među to je kafes koji je blisko do tamo kada što se tija bazenite za ribite što se lovat, pastramke ovo ona, za da se pratu ribni od del od restoran, od, odnosno od menito. I bi neki malko, malko se neko je razbira deka tamo ima kuće koja smo ga dal. Dojdi da go vidim, na Milenko kuće to. Dojdi da go vidim na Milenko, od Milenko kuće to. Dojdi da go vidim od Milenko kuće to. I poleka, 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 neprimetno, međutom, samo to kuće go preimenuvat ili se preimenuva od, da kažem, ne, međutom to stransko ime, se preimenuva ovo Milenko, da li vidim Milenko. Jel, kaj je Milenko tamo u kafe? Jel, da go gledat Milenko, Milenko je golem, so mnogo kos, so mnogo vlakna, mnogo vakava, so mnogo, znači, znaš, kako vikat, kakov je gazdata liče na kućetu ili kućetu liče na gazdata, otprilike, da ga dojete. Ama jedan ogromen se napravi, to je Milenko, ogromen, ogromen, gujam ja i na sliki, to je ogromno kuće, kućetina. Denes, denes kad je živo, a već je mnogo staro, skoro da je oslepeno i tako na tamo se je tera svojite poslednje denovi. Međutom mi ostane mnogo interesno što kuća koja se vikaše nekako, na kraj se nekako prirodno prekrsti u Milenku. Inako, cela ta linija, sušnost koja ja si ja napravim na farmata, vleče od prvata krv, ja vleče od jedno kuće koje mi je dade moj dobar prijatelj, od, znači si okupiv kuće to od njega, sobstvenik na hotel od Oaza, bivši Astibo, Voštip. To ju imaše, već je poras nad golem, ogromen, se vikaše isto nekako, ja go prekrstivo omečo, već je imaše golem problem da go čuva, nemaše dovoljno vreme, ne znam, imaše nekoj pričini, i vika ne bi go dal na drug, ka tebe, i od nego počna, i od druga strana, ovde ka zemav jedna ženka, koja se vikaše Bistra, i dve mali kutrinje od neja, koji se vika Crna i Bela. Ovdje jedan čovjek što je saobraćajan policajac, a tatko mu i majka mu živeat u ova jedna vikend naselba koja se naođa, koji cijete za Katlanovo, da se odvojite na Katlanovo i desno da trgnete u pravec na Kožle, u pravec na tamo helikopter od kešu je padnat, kešu ima jedno golemo zdanje ovi Lenin su autobusite, ama ne toliko gore, nego vedna štuka koja se kačeme nad ova fazanerija, od desna strana ima, ne znam kako se vika to mesto, selce ili ješolje, i tu ka žive ja na toj sobrahajan policaja s tatkom i majkom, i imaše mažjak, ubav, čelik se vikaše. E, tatko mu i majka mu uvek ne može da ga čuva, saka čelik da se ga zadrža, Bistra ja si je zemav, odnosno prvog je zemav Bela i Crna, a kerkite na čelik na Bistra, i posle mi se javio, vi kako sakaš i Bistra da je zemeš, mojte ne može da čuvate, ja da je zemav Bistra, i su ovoj mečo, da ga kažem od štip, i su nego počna celata, dve tebe ogromne preubavi primeroci, i malku, malku, ke izleze nivnata krv se, nitu toj meču moj, nitu Bistra, nitu Crna, nitu Bela, veke ne se živi, oti na farma koja žive. Ne je to a dvor, se teški uslovi, leto, zimo, mnogo trčanje, borba su volci, borba su čakali, borba su kućinje od, su od drugih stada i tako na tomu i ti, evo. Realno, i se pušteni, znači koga, koga se tera nekoja kućka, mažjacite se tepa, koga je za hrana, isto tako, i to ti ima pokratog životen vek.
Меѓутоа, малку, туку ќе излезе, ќе видиш крвта, генот од тие две-три кучија, кај што излегол, како што ви ги кажувам. Овие неколку имаме тука, кај продуценката на оваа емисија, кај Нејзе, кај Мајка и Устајковци, има исто така, според мене најубавиот пример во Македонија е тамо, тој Бошко се вика, Боле, чуени Боле, кучиште неверојатно. И ова овде како овој мајсторов Плиноров Горан, исто не знам како се вика, исто преубаво кучи, и мислам дека тоа прилеп тамо што е кај Аце Кузе, дека таа Кони, женката, ќе биде исто така убава. И имам една кучка која исто така многу убава, да не ја заборавам, е кај Бобче Боби у Агроведема, тука во Петровец, во стоварището негово. Таа исто многу, многу се напуни овака, многу се. Ја лично, кога би земал само едно куче за чување дома, ја би земал кучка, не пес. Мажјаците, како и кај луѓето, се корумпирани. За било која женка што ќе им мрдне малку со опашката, идат по неа и ќе те напуштат. Женките не одат, тие се домашарки, си ја чуваат куќата, не излагаат, не, тука околу. И никој не може да им влезе. Па така да, Аце у Прилеп и Бобче тука во Петровец, си земаа кучки и мислам дека направија најдобар можен избор. Толку е овој кучкарски винтич за денеска. Све гледаме следниот понеделник. Чао, спријатно.